Пандемијата со коронавирусот донесе вистински хаос во фудбалскиот свет. Трибините останаа празни, немаше кој да навива за своите миленици, немаше кој да се радува на головите. Меѓутоа, пандемијата со коронавирусот донесе вистинска ренесанса на фудбалот во нашиот регион. Фудбалскиот клуб Тиквеш по 17 години пауза се враќа во прволигашкото друштво. Фудбалскиот клуб Локомотива од Градско за прв пат во нивната долгогодишна историја се пласираа во втората македонска фудбалска лига. Од друга страна, со влегувањето на Тиквеш во првата лига и испаѓањето на Росоман во третата лига, екипата на Локомотива од Градско остана единствениот представник на регионот во втората македонска фудбалска лига. Како спортска редакција бевме на прославата на шампионската титула во третата македонска фудбалска лига група Југ, која ја организираше фудбалскиот клуб Локомотива, и ќе се обидеме да ви доловиме она што се случуваше на плоштадот во Градско со комплетната атмосфера. Толку, братче, една. Рипте малце сега да го е. Градоначалниче, историски пласман на Локомотива во втора лига. И заслужена прослава е овде на импровизираното, јас ке речам, шеталиште овде во Градско. Да. Ова не е ново шеталиште, инаку. Инаку да ги поздравам вашите гледачи, поздрав до граѓаните на општина Градско. Треба да бидат горди и стрекни што еве после 73 години од постоење на фудбалскиот клуб дочекавме да се израдуваме и да влеземе во втора лига. Сакам оваа прилика да изразам голема благодарност до играчите што дадоа свој придонес од 2018, на сите играчи од 2018 година па до сега, затоа што ние во 2018 почнавме да играме во општинска лига, бидејќи претходно 10 години немавме фудбал во Градско и затоа во 2018 направивме нов клуб, го носи истото име, вака Локомотива Градско, и почнавме во општинска лига. И еве за 2,5-3 години успеавме да влеземе во втората лига. Ова е голем успех. Исто така сакам да се заблагодарам до сите наши спонзори, посебно Општина Градско, кој што е носител на финансирање на клубот, и воедно ќе ги поддржиме и понатаму.
Веќе разговаравме на таа тема, наредната недела ќе правиме ребаланс на буџетот и финансиски многу повеќе ќе ги поддржиме сега во втората лига. Исто така сакам да изразам голема благодарност до спонзорите наши, сите фирми кои што спонзорираат, а посебно благодарност до фирмата Микомерс од Кавадарци, кои што дадоа најголем придонес од другите фирми. Градоначалниче, втора лига не е само втора лига, единствен представник од теквишијата во таа втора лига останавте вие. Да, ние останавме. Во оваа прилика сакам исто така да упатам честитки до Кавадарци, до Тиквеш, инаку јас сум фан на Тиквеш од давна. И добро е што Тиквеш ете успеа да влезе во првата лига. Честитки и до општина Кавадарци, до градоначалникот и целиот тим на управата на Тиквеш. Па може сега една соработка градоначалници и управи на двата клуба, оние помладите од Тиквеш да се калат овде во Градско. Така е, така. Се надевам дека Локомотива би станала еден расадник и за Тиквеш и за останатите клубови, така и во општина Велес, тоест во Борец. Морам само да кажам, клубот сега ќе има многу поголема одговорност за тоа што ќе мора нели да ги активира и оние помладите категории. Има ли доволно млади дечиња кои што тропаат на портите на Локомотива? Да, нашите дечиња досега беа уклучени во работа, тоест тренира во клубот на ГФК Тиквеш, тоест ГФК Неготино. И сега ќе ги превземеме и ќе организираме исто така пионери, младенци кои што неопходни се нели за функционирање на клубот. Мораме тоа да го направиме. И мислам дека ова ќе биде поттик на сите млади во Градско да пристапат нели да се бават со спорт. Исто така и повик до комплетниот бизнис сектор. Да, оваа прилика сакам да упатам посебен апел до бизнис секторот од општина Градско да Па и не само Градско. Да, така е и од регионот. Меѓутоа, посебен акцент ќе ставам до бизнис секторот од Градско, да обрне повеќе внимание, да проработи општествената одговорност, да го поддржат клубот така Локомотива. И се надевам дека ќе направиме на добра соработка и ќе имаат успешна сезона фака Локомотива и дека ќе опстанат во втората лига. Јас сум благодарен многу уште еднаш честитки и се гледаме на надпреварите на Локомотива. Цане Будимов, председател на фудбалска клуб Локомотива, честитки за историскиот пласман во втората лига. Како помина сезона? Па фала прве на честитките. Сезоната беше успешна, значи целта што ја зацртавме ја остваривме. Сега во втора лига, пазете, единствен представник од Тиквешијата сте вие. Па, Тиквеш влезе во прва, Розован испадна во трета, останавте вие сами, да ги браните боите. па треба да се задржиме, да опстанок ни е многу битен. Да не Значи, видиме. нема да летаме оно што се вика. Не, полека, како беше во регионот во трета лига, така ќе биде и во втора лига.
Ке има нови имиња, Па, реконструкции некои во клубот. Појачање ќе има, да. 7-8 најмалку играчи од тука, од регионот, за да има и Сепак замес. втора лига, втора лига. Да, така? да, да. Теретот е поголем. И Ама ќе биде теретот поголем и на вас. па ќе биде теретот на мене, на градоначалникот, на цела управа тука, на спонзорите, али ќе издржиме, ја мислам дека ќе издржиме. Јас знам една тајна, можно е да патувате за Германија. Па да, да. Таму треба да го Да утврди. попушти корона. Да, да попушти и да го утврдиме терминот. Тоа најверојатно негде до 15 јули ќе биде. Јас уште еднаш да ви честитам, да ви посакам опстанок во второлигачкото друштво, да се задржите некаде средина златна на табелата, па здравје Боже од година во година се подобро и подобро. Здраве Боже, фала на честитките, па ќе се потрудиме да видиме у златната средина. Ќе поразговараме со еден од ветераните на ФК Локомотива. Кажете ми како се викате прво? Петко Ванчо. Ванчо, Ванчо. како беше у ваше време? Колку години го носевте дресот на Локомотива? Во наше време почнав од 17 години да играм фудбал. Играв до 37 години. Фудбал во Локомотива. Само во Локомотива. Да. А во други клубови? На туѓа книжка играв Пардејци, бев за Палекура, бев во Росоман. Тоа е на туѓа книжки што го збориме. Убаво беше. Фудбалот беше на времето стварно добро. Ванчо, ама еве успеа, дочека да го видиш тимот на Локомотива во втора лига. Многу сум среќен што ги гледам сега во Локомотива во втора лига. Знаете зошто? Сега имаат услови и нека одат, ако можат и нагоре. Ние немавме услови на времето, дававме и од нас, па да одиме на утакмица. Со наши трошкови некогаш. Ги следите ли сите надпреварени? Да, сите ги гледав овде. Малци нервоза имав. Најнормално. Кога требаше највише да добијат утакмицата, леле, грешка некоја. Бане, благодарност многу. Се гледаме на утакмицата на Локомотива во Малку втора сум лига. возбуден, ама имам да зборувам за фудбалот многу. Оти бев како Аманчио во Пардејци. Еве уште еден од ветераните, како се викате? Бошко Балето Петришевски. Бошко И- Балето. Да. У Колку Вардар години Балето бев, играше? Локомотива, у Вардар Скопски играв, таму учев. И да ви кажам, јас сум претерал у Скопје и Урки и Вретин. А во Локомотива колку години игравте? 25 години. Со овој колегата што ви кажуваше, да е така. И во квалификации и во се. Јас сум претерал се. И јас сум задоволен. И наш клуб Дочека еве да го видиш Локомотива, твојот клуб во втора лига. Дочека да го видиш во втора лига. Точно е. Игравме во малиот регион, општинска лига, па после у регионот, па одевме у Прилеп, у Кавадарци, сегде. Со Тотов, што беше тренер, не тренираше. Во Галичник бевме на припреми се, во Неготино на припреми се. Освоиме прво место сегде таму. И да ви кажам, не сум побрал ништо, а како играч, како фудбалер, што сум бил и у Вардар, за младите што сум играл.
за младите у Вардар, таму учев, у Асус. Ме бара и во работнички, и во Скопски Вардар, што беше. Јас сум задоволен и давам се од мене, ако сум 61 година сега, ја може само едно полувреме да изиграм. Од срце. Без пари клуб не бива. Не Ми бива. рекоа, ти си бил секретарот, парите биле кај тебе. Не се парите кај мене, него парите се заеднички со голема помош на општината. Благодарение на градоначалникот. Ние Име сме и презиме, само да ми кажеш. Доне Кимов. Јас сум секретар на клубот сега Да, моментално. за тоа малку се пошегувавме, нели? Иначе- Прво да ти честитам пласман во втора лига. Многу ви благодарам. Второ, ете, историски успех за градско. Локомотив остана единствен представник на тиквешијата во втора лига. Така е. Клубот ни постои, мислам дека од 47 година. Имал успеси, имал добри организации и сега мислам дека најдобро сме се организирале. Кога се сака, се може. Само да ми кажи сега вака, во втора лига малце повисоки се стандардите. Треба ли нешто да се прави? Се што Терен, стадион, соблекувални. се што треба, се ќе гледаме да успееме да направиме. Така сме се залагале, така сме имале планови и така ќе ги тераме. А кејте за Германија? Имаме таква најава да не бидеме во некоја лага или овака или онака. Имаме организирано, некој превоз имаме обезбедено, имаме таму некоја соработка, некои дресови ни пратија од таму, имаме те потешкоти, ама, значи, Да помине короната, па за друго здравје. Да, да. Честитки уште еднам за пласманот во втора лига. Ви благодарам, Се гледаме на надпреварите овде во градска на Локомотив. се гледаме. Дарко Јованов ја носеше капитенската лента на Локомотива. Честитки за пласманот во втора лига. Историски успех за градско. Како ја види ти сезонава, Стефане? Па пред се, фала ви многу за зборовите. Чест и задоволство ми беше што сум во оваа генерација што испише една историја со освојувањето на шампионската титула и со пласманот во втора лига. Сакам да им најавам на сите љубители во градско дека Локомотива добро почнува и се надевам дека ќе имаме една добра сезона во втора лига и се надевам на многу победи. Твојот тренер, твојот интервју кажа: нема да играме само епизодна улога, нема да бидеме топовска храна за другите. Ќе гледаме да обстанеме, па здравје Боже. Точно така. Јас се надевам дека ќе биде се како што треба. Пред се треба правен да почнеме со припреми, да ги одработиме припремите пред почетокот на сезоната, да се подготвиме добро и пак ќе кажам, се надевам на една добра игра и против едни многу подобри екипи во лигата. Имаш информација ќе се задржи ли Косторот на тимот? Па да, мислам дека ќе се задржи Косторот на екипата и се надевам, имам најава дека ќе имаме едно 5-6 до 7 нови засилувања во тимот. И се надевам дека ќе поминеме секако што треба и дека ќе одработиме сезоната на најдобар можен начин. Даре, благодарам многу, уште една честитки за Фала ви многу, Се гледаме на такви. Фала ви многу, поздрав. Најјакиот играч у трета лига. Нашиот капитен Даре. Ситви има се. Аделин Чазимов, најдобар стрелец на Локомотива, со своите голови на некој начин ја внесе Локомотива во втора лига. Точно, значи заслужено сме на ова место и заслужуваме втора лига и се бориме за јака Локомотива и значи сакаме најпрво да обстанеме во лигата, па се друго е да оставиме да видиме. Во полусезоната имаше одличен партнер во Шабанов, меѓутоа Да. Шабанов замина во братство, остана сам. Да, точно, па останав сам и се изборив, па колку можев помогнав за екипата.
i zaslужено сте на ово место. Кажи ми, очекуваш опстанок во втора лига? Очекувам опстанок, да, и па за ова година опстанок, за другата да, значи, може и погоре. Да пробаме и погоре, така? Да. Благодарам многу, да ги Нема тресеш проблем. што многу противничките мрежи, се гледаме на направење. Дејан Стојанов, навивачка група Локоси, честитки и на вас, еве, дочекавте да го видите вашиот омилен клуб во втора лига. Благодариме многу. Ги следевте сите надпревари. Сите дома на надпревари страна. се следени. Многу сум задоволен од резултатот. Ова е голем успех за Локомотива и за општина Градско. Што викат? Дејан Чексот. Така, Така ме вика, да. навивачкиот псевдоним, нели, прека? Да. Кажи ми, што очекуваш од сезоната која што е пред нас? Па, очекувам добри резултати. Момците се многу спремни, многу добри. Очекувам и засилувања. Па се надеваме прва лига од година. Кажи ми вака, помагаат ли Локоси кога станува збор за надпревари, тренинзи и така натаму? Да. Се е организирано во ред, се е спремно, се Без инциденти, нема ексцеси? никакви инциденти, не. Такви работи немало до сега. Па Втора лига се е надеваме сепак да нема. Еден ранг Да. погоре. Да. Јас се надевам дека ќе се среди се и со стадион, со облекувални и сето. Да. Се надевам дека ќе опстане Локомотива во втората лига. Да, секако. Па здраве Боже, да пробаме. Здравје добре, Боже, прва да. лига, како што Да, кажеш во ти. прва лига, да. Тоа се Благодарам надевам. многу, се И гледаме благодарам на и вас. Стадион Градско. Благодарам, поздрав. Сам помаз по 10 секунди. Уште еден од навивачката група Локоси, Трајчо Симоновиќ од оние помладите малце. Кажи ми, како навиваат Локоси на натпревар? Јас сум стварно изненаден од Локоси. Локоси вечерва прават страшна атмосфера, што стварно како млад навивач не го очекував ова, но еве се дешава, гледате и самите. Јас како навивач мислам дека се ќе биде окей, ќе ги поддржуваме Локомотива, ќе им даваме најголема поддршка што можеме и тоа е тоа. Јас ти благодарам многу, уште еднаш честитки за постаното во втора лига. Фала многу. Сашо Пановски, како тренер на Локомотива во втора лига. Честитки за посланото во втора лига. Еве и забава, целиот си жива вода, онака како што треба да му се направи Да. за тренер. Како ја виде сезоната што помина? Првен се, Мики, честитки до играчите и до управата. Без нив немаше ова да биде. Сезоната беше многу добра за нас, многу позитивна. Значи, со добро одиграно, добра моја поставеност на екипата во игра и така само можеме да напредуваме. Во втора лига Локомотива? А ја гледам во втора лига, не да се бориме за опстанок, не во средината. Значи нема да се залетуваме во првата. Не. Ке има реконструкција во тимот кога задржи Да. Костурот. Костурот ќе биде стариот, но мора да имаме реконструкција со Сепак, поискусни Втора играчи. лига сезонова е многу појака од минатата, се враќаат Силекс, Беласица, останува Кожув, останува Китго. Точно е тоа, но ние ќе играме фудбал, исто како и они што играат. Така Јас да. само ќе ти честитам уште еднаш на пласманот во втора лига и се гледаме на утакмиците од Белград. Благодарам и секогаш сте поканети да присуствувате на нашите утакмици. Толку, братче, една.
целовечерна програма. Да. Еден од ветераните во составот на Локомотива Градско. Намерно зборам ветерани да те натерам. Не, да закачаш не, копачки. далеко сум од ветерани, искрено да ти кажам, Видам далеко. Станое позната фаца, цел регион го знае, играше и прва лига, и втора лига, и трета лига. Прва не, до прва не добре, до бараж допрев, ама прва не за игра. Меѓутоа еве со Локомотива. Да. Искрено, стварно ми е многу мило, затоа што Локомотива стварно, кога дојдов тука у Локомотива, не знаев што екипа има, али многу ми е мило, многу ми е чеив за дечките, прекрасна екипа, стварно испаднаме солидни резултати, не за џабе сме прво место, не за џабе сме втора лига, здравие, се да биде како што треба да направиме добра екипа, па одиме и нагоре. Викам да направиме. Тоа значи и след. Да. Па јас се надевам, сега не знам стручниот штаб што ќе каже. Искрено има некои повреди што треба да се санира, да се средат. Се надевам дека ќе бидам дел од екипата и од година. Ја да ти кажам право, кога разбрав дека си во Локомотива, мислам дека глумиш нешто ово она, и да ти стварно си играл. Не, играеме, се мачиме уште, се бориме. Има сила уште малце, како викат, без старца нема ударца. Така да ќе се потрудиме што можеме да дадиме. Ја младите како да викат, тате? Не, бате. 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 Да си ми здрав и жив, се гледаме до година во втора лига. Фала, дај Боже. Јане Камчев, спортски директор на Локомотива, честитки за пласманот во втора лига. Како помина сезоната од твоја гледна точка? Од моја гледна точка сезоната заврши успешно. Со некои си мали турбуленции, меѓутоа го издржавме сето тоа, не подпаднавме на притисокот и еве, како што гледате вечерва, имаме една убава позитивна атмосфера во Градско, кој жителите на Градско овој историски успех за прв пат го слават во Градско. Локомотива во втора лига? Да. Очекувања да можеме да се задржиме во втора лига и борба за обстанок. Тоа не е нашата цел. Сакаш да кажеш да обстанеме? Да. Не само да се бориме, него и да обстанеме. Да обстанеме секако и ќе обстанеме. Имаме добри спремни. Кој те е крив кога си спортски директор? Кој те е крив кога си спортски директор? Кој те е крив кога си спортски директор? Така е, ова е нешто што не може некој да го доживее, прекрасна атмосфера, сите сме едно семејство, една фамилија и колку сакат дека ме потураат, ќе издржам вечерва се, само за Локомотива и за Градско. Лако си!